По денешниве поплави во Штип и напрегнатата ситуација кога општинската власт и сите јавни предпријатија беа вклучени во санирање од штетите, доведе до идеја за потреба од дополнителни неопходни апарати со кои ќе располага територијалната противпожарна единица во Штип за успешно справување со наредна ваква елементарна непогода. Оваа идеја ја реализираше градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев со помош на германската влада, која донираше вредна опрема. Истата денес беше свечено примопредадена. Тука се вложи многу амбасадата на Република Германија во Скопје, лично амбасадорката и целиот нејзин тим. Добивме многу вредна опрема и тоа добивме еден генератор. Потоа добивме една пумпа со голем капацитет за практично одводнување на поплавени подрачја. Добивме исто така една мала пумпа и добивме една моторна тестера, односно пила за сечење на дрва. Убеден сум дека опремата е во прави раце, затоа што професионализмот на противпожарната единица во Штип е познат, така да неки ја чуваат и неки ја користат кога ќе затреба и неки помагаат на граѓаните на Штипа. Захариев истакна дека иако ова опрема е неопходна, има желба истата да не се употреби, да не се повторат поплавите. Во името на германската амбасадорка примопредавањето го изврши со работникот во одделот за економија во германската амбасада во Скопје, Марина Серафимовска. Помошта е реализирана со програмата за малите проекти која функционира повеќе години и преку која од германската амбасада е одлучено да се помогне токму на противпожарната единица во Штип. Оваа програма е наменета за помош на широко население и онаму каде што има навистина ургентни потреби и голема потреба од одредена помош. Германската амбасада со задоволство го поддржа проектот во набавката на овие 4 уреди кои што ќе им бидат од голема помош при справување со поплави, но и по справувањето со самите поплави. Партнер во проектот е Сдруженијето за хуманитарни активности Синергија, преку кое се одвива активностите за обезбедување на новата опрема. Благодарност до Сојузното Министерство за надворешни работи, кое преку амбасадата се одзва на барањата на Обштина Штип и на Сдруженијето за хуманитарни активности Синергија и донираше 330.000 денари за да се набават овие многу битни, приоритетни уреди на противпожарната единица. Како што рече градоначалникот, се надеваме на минимална употреба, но секогаш превентивно се тука. Благодарност до германската амбасада упати и новиот командир на територијалната противпожарна единица од Штип, Благој Ренџов, кој го истакна значењето на новите апарати. Што се однесува до подготвеноста за заштита од пожари, Ренџов рече дека сите вработени се подготвени да се справат со зголемениот број на пожари во периодов и упати апел до жителите да внимаваат при палење на страништата. Со високите температури, значи и бројот на пожари се зголеми. Значи, противпожарната единица од Штип е сегуваш спремна и располага со доволен број на луѓе да можеме да одговориме на сите интервенции на граѓани. Ефикасноста на пожарникарите се потврди попладнево, непосредно по примопредавањето на новите апарати. Само неколку минути откако од страна на реонски полицајци бил пријавен пожар во гаража, штипските пожарникари пристигнаа и веднаш го локализираа пожарот предизвикан од плинска боца, додека собственичката на блиската куќа готвела ручек. Ги виде полицајци кои застанаа и семе тревото и да де вода да облажат малко колку може и пожарникарите одма дојдеа. Веќе имавме помош од припадниците на полиција и кога стасавме ние на лице место реагиравме брзо, ефективно, ја угасивме гаражата така да спречивме штета поголема, бидејќи позади гаражата се наоѓаат лепенки на куки, едно 4 до 5 куки.